Почитувани, септември им ја потврди вистината која што 300.000 пензионери ја знаеа, а тоа е дека неспособната и расипничка влада на СДС ги лажи и манипулира пензионерите. Оние пензионери кои денес и вчера отидоа во банка да ги подигнат своите пензии, сметајќи дека се усогласени, односно зголемени за 1%, се разочараа кога видоа дека не само што тие пензии СДС не им ги покачи, туку им го укина и она планираното, најавено зголемување од 5%, односно 650 денари на месечно ниво. Пензионерите се жртва на лагите на СДС. И тие уште еднаш почувствуваа како е кога СДС управува со државата и државната каса. СДС на околу 300.000 пензионери им ускрати 5.500 денари годишно, на годишно ниво, кои ќе ги добија ако ВМРО ја спроведеше, односно ако се спроведеше одлуката на владата на ВМРО ДПМНЕ. Онаа одлука која гласеше со 5% усогласување по методот на линеарното усогласување. СДС никогаш не се грижал за пензионерите. Владата на СДС во периодот од 2000 до 2006 година, поточно во 2005 година, им го ускрати на законското право на усогласување во висина од 8% на пензионерите. Затоа тие пари СДС никогаш не ги врати, односно тоа усогласување не им го врати на пензионерите, а ВМРО ДПМНЕ, кога беше на власт, мораше во 2008 година со вонредно усогласување и вонредно обезбедување средства за тоа усогласување да ја надомести штетата што пензионерите ја претрпеа за времето на владењето на СДС. Пензионерите знаат како е кога СДС е на власт и не можат да очекуваат и сега ништо добро. Пензионерите знаат дека СДС беше на власт, кога СДС беше на власт, пензиите се исплаќаа во 3 рати. Првата рата беше во почетокот на месецот, а втората рата во средината на месецот, а третата рата беше кон крајот на месецот. Ова трета рата кон крајот на месецот често пати беше префрлана и во наредниот месец, со тоа што тие пензионери од таа трета група беа оштетени за цел еден месец исплата на својата пензија. Пензионерите го знаат СДС по деструкција, кратење и безредие. СДС докажа дека ништо од тоа немаат сменето, ни сега. Пензионерите повторно ќе бидат жртва на погубната политика на СДС и нејзината расипничка политика. Имено СДС само во 3 месеци, колку што е на власт до сега, ја задолжија државата со 170 милиони евра, а дополнително од државните резерви стопија 177 милиони евра, што вкупно е над 340 милиони евра пари, кои никој жив не знае зашто и каде се отидени. СДС прокоцка, значи, 340 милиони евра само за 3 месеци, а нема пари за покачување на пензионерите. Да, почитувани граѓани, 340 милиони евра потроши СДС без да знае ни еден граѓанин, без да знаат пензионерите како и зашто се потрошија тие пари. А при тоа немаат пари за покачување на пензиите, со кое покачување би им се подобрил и покачил животниот стандард на пензионерите. Оној стандард кој го заслужува секој пензионер според својот придонес што го вложил во својата пензија. Пензионерите можат да видат како работи СДС, а добро знаат
како работи ВМРО ДПМН. Знаат и разликата во работењето на овие две политички партии. Во текот на своето владење, ВМРО двојно ја покачи просечната пензија со 106%, значи повеќе од двојно, додека најниските пензии двојно ги покачи најниските пензии, додека просечната пензија ја покачи за 80% и таа во 2016 година изнесува 13.574,00 денари. Пензионерите ја гледаат разликата помеѓу ВМРО ДПМН и СДС и знаат кој работи во полза на пензионерите како и во полза на сите граѓани, а кој на нивна штета. Заради тоа, на 15 октомври, пензионерите, како и сите граѓани на Република Македонија, ќе кажат не за деструктивната политика на СДС, која ја носи државата кон општа стагнација и пропаст. Благодарам.